Добро утро, почитувани слушатели на Радио Лидер. Не престануваат нашите теми поврзани со правниот систем, поврзани со корупцијата, поврзани со она што не мачи, и ово утро имаме таква тема. Ивица, добро утро и за тебе. Добро утро и за тебе, да. Имаме еден брейкинг ово утро, што не затекна пред почетокот на емисијата. Тоа е поранешниот градоначалник на општина Центар Тодорович и кој друг? И поранешниот председател на Советот на општина Центар Здравев се уапсени за мостот Око, Нокеска, за еден од новите мостови што се изградија пешачките мостови во центарот на Скопје, во паралелна акција која започнала рано изутрина на граничниот премин Табановци. Бил приведен и екс-председателот Здравев покрај Тодорович. Во акцијата на МВР добила налог за апсење од јавното обвинителство, уапсени се и повеќе други лица. Според извори од истрагата на Express.mk, ова се случило во врска со изградбата на мостот Око, кој е дел од проектот Скопје 2014, за кој судот пред еден месец донесе конечна пресуда дека нема криминал, пошто целосно од вина беше ослободена екс-министерката за култура Бети Канчевска-Милевска, а псењето на Тодорович, кој е газда на една од најбогатите македонски компании Тинекс, и Здравев, кој е поврзан со хотелот Солун во центарот на Скопје, се случува поради сомнеж за перење пари при набавка за опрема за мостот Око. Сега ќе видиме, ќе следиме да видиме што ќе не знаеме дали за ова што е пуштена Бети Канчевска-Милевска. Ово утро имаме гостинка од правната фела Ивица. Да. Да ја представиме. Да, денеска имаме експерт, ако ти се верува, за меѓународна правна арбитража, кој што живее и работи во Скопје. Активно, Сања Трајковска, Прајановска од адвокатско друштво. Од адвокатско друштво Македонски партнер, така? Да. Да. И се види, и за мене беше ова извонредно откритие, мора да бидам искрен. Случува се најаво по некој од нас. Да. Македонија. Значи, не само што има магистрирано, туку тој го работи. Значи, тоа е во делот на бизнисот, предпоставувам, повеќе арбитражното право. Поголем дел. Каде се изучува тоа во Македонија? Во Македонија имате фактички оддел, мислам, дел кој што го води професорот Тони Десковски за арбитражно право или за меѓународно приватно право. Значи, фактички тоа е единствениот во Македонија, можам да кажам, и уште негови асистенти или професори што го водат тој дел во Македонија на правниот факултет Јустинијан први. Мислам дека прилично добро функционира, зашто успешни кадри имаат доста вака во текот на годините, имаат фактички и надпревари. Може само микрофонот да го земете малку поблиску, да. Слободно повлечете го. Да. Јас не кажав добро утро право на сите слушатели, па да си продолжам да се зборувам, ама добро, се извинувам, добро утро. Али во Македонија сакам да кажам дека може и од правен факултет да искочат доста квалитетни кадри, конкретно те. Да. Па, искрено, има доста, значи доста колеги со тоа што се занимаваат, само што не е доволно така етаблирано и во Македонија се случува. Тодорович не можеме да го коментираме затоа што немаме доволно информации во овој момент. Не е тоа тема наша ово утро. Наша тема ово утро е ова што се случи со фамилијата Заеви, каде што австрискиот амбасадор излезе со една така прилично, би рекол, агресивна изјава за еден дипломатски представник, изјава која не беше воопшто дипломатска, во која го нападна македонскиот правосуден систем, дека наводно му помагал им помагал на фамилијата Заеви, на една нивна компанија, да оштетат една австријска компанија за 4,5 милиони евра и да не можат да си ги наплатат средствата. Станува збор за австриската компанија АМА, а компанијата должник е во собственост на Емилија Заева Костова, братушетка на Зоран Заев и сопруга на самиот должник Атанас Костов. Сега ние најчесто, нели, јас и ти не објавуваме вакви информации, но ова е писмо на австрийска амбасада. Така што веќе е сосема јасно и дека оваа фирма се вика Дена Продуктово извоз Велес.
во Македонија. И сега Ивица, јас прочитав на социјалните мрежи дека станувало збор за корнишони. да, и Сега тука 4,5 милиони евра корнишони, за мене тоа е кој знае колку планина од корнишони. Долу, колку години треба да соберам, мислам. Да. Од она што сега, од она што успеав да го прочитам, да го разгледам по портали, по објави, дел од луѓето има и објавено на страните, мислам дека и на судовите. Фактички не се работи за неплатени корнишони или нешто слично. Не е до корнишоните. Значи не е до корнишони. Не е за корнишоните. Фактички австријска фирма има инвестирана во македонска фирма со мислам неколку толку отприлика околу 4,5 милиони. Се со цел наверојатно корнишоните или производите кои што ги произведуваат ексклузивно да им ги продаваат на нив и во најдобар квалитет. Тоа веројатно како правник знаете, тоа веројатно со договор се. Да, тоа со договор си го направиле и најверојатно во договорот се ставиле која арбитража ќе биде надлежна во случај на спор. И нормално се ставиле виенската. Сега искрено од Австрија се која арбитража да стават, ќе стават виенската. Сигурно, затоа што веројатно станува збор за голема фирма, така. Да. Арбитража. Фактички, што е спорот, како го повеле? Прво спорот да го видиме. Спорот, значи, дознале австриците дека македонската фирма им извезува корнишони со, не знам, со каков подобар квалитет или со некој, или воопшто им извезува на нивната најголема конкуренција. И така во Германија. А има договор дека не смее тоа да го прави, затоа што вие инвестирале 4,5 милиони евра. Затоа мора да се заштитат, сега 4,5 милиони евра не се малца за да инвестират и да не го добиете тоа што ви е круцијално за работа, најверојатно Туку да за го добие производство. вашиот најголем конкурент. Конкурент и си повеле постапка арбитражна во Виена, си добиле, значи, одлука во нивна корист. Имало во арбитражната одлука, колку што прочитав, и 15 дена важала, значи. Ова е еден нов слој кој што во нашата јавност не е. Нашата јавност разбра дека ова се некои тука локални нотари, обвинители и така натаму. Значи овој дел дека имало арбитража во Виена не го знаевме до сега. Па имало арбитража која што одлука пробале после австриците да ја спроведат тука во Македонија. И сега не знам каде точно пробале проводали во граѓански суд и во Велес, затоа што фирмата е фактички со седиште и во Велес. Добро. Колку што прочитав, сега не можам во детали да кажам, али од оно што го прочитав, имаат поведено пред граѓански суд во Велес, имаат пред Гевгелискиот суд, затоа што најверојатно имотот им е таму во Гевгелија, Богданци, Доиран некаде. Тоа имаш објавено дека се спроведува извршување. И пред обвинителството во Гевгелија си повела постапка. И дури Гевгелискиот обвинител во истрагата предложил и време на мерка да се упише имотот, да не се продава се додека не заврши истрагата. Али од она што го прочитав, сватив дека завршила истрагата и ми ја утврдила кривичната пријава, така да времената мерка не им важи и може да се упишува имотот, да се упишуваат, значи, И те си го распродале целосно, според тврдењето на австрискиот амбасадор. Според тврдењето, да, се вели дека фактички нели, префрлено на некоја друга фирма или пак склучени со некои договори за долгови и слично. Да, пишува префрлено на Global Trade. Global какова? Global? Да, таа е на компанија поврзана со Вицета. И така натаму. И сега Мислам сега, не знам, мислам дека е со Вице Заевта. Добро, ајде да објасниме сега на гледачите и слушателите, затоа што најголемиот дел од нас никогаш во животот ниту ќе водат арбитражна постапка, ниту ќе спроведуваат. Значи, ние сметаме во Македонија дека и овдека ова е европска земја, значи некоја арбитража во Виена е спроведена. Мислиме дека има некој автоматизам во спроведување на одлуката. Како тоа се спроведува на дело? Во Македонија не се спроведува така лесно, треба да се поведе предпоставка нели за признавање на одлуката. И сега фактички ако колку што прочитав, арбитражната е донесена некаде на почеток на јануари 2023. Да, и од почеток на јануари до сега се поминати прилично многу. Во правото тоа и во посебно се случува, да, се случува во Македонија да трае подолго време спроведувањето на арбитражната одлука, иако не треба тоа така да биде, но се случува и тоа е пракса во Македонија. Значи, ние немаме, не знам колку арбитражни одлуки, затоа што во Македонија, на пример, македонските фирми едни меѓу други си
и ставаат во договорите надлежност на суд реално. Значи не ставаат, многу ретко ставаат на арбитража, ама кога имате договор со странска фирма, секогаш ставаат арбитража, затоа што арбитражата е поевтина, побрза и нема ни жалби, ни одовлекувања, ни чуда. Значи и со една одлука се одлучува. И тоа би требало да значи дека што толку брзо оди арбитражата, како постапка, треба и во државата толку брзо да се спроведе. Абе се они најдели некои обструкции, сега во каква форма се се од нотари, од извршители, од суди, затоа што се поведувале они кривични постапки, и граѓански, повеќе неколку се. Сега не можам да зборувам неблагодарно зашто нешто нити сум учествувала во постапките, од оно што го прочитав. Фирмата покрај арбитражата во Виена и тука пред судовите си си повела постапки. Меѓутоа има пресуда која што според договорот е важечка и која што треба да се спроведе и очигледно не се спроведува. Не се спроведува, ама тоа треба да... Знаете како, значи, ќе донесе судот времена мерка и веќе супише времената мерка. И ќе се жалат они на хипотетички, на апелација. И апелација или ќе го врати предметот на повторно одлучување, или може и да им го преиначи одмah, значи да ми ја укине времената мерка. И тоа, најверојатно, тоа е некој круг што траел веќе 6 месеци, колку? 6 месеци трае. И најверојатно тоа е работата, значи додека да се испумпа имотот, веројатно тоа е како што се гледа, најверојатно се. Не знам конкретно, значи прочитав дека и пред граѓанскиот суд во тек имаат исто за времена мерка, постапка Гевгелискиот и Велес. Тоа што фирма кој што гледам со седиште од Велес, а имотот најверојатно е Гевгелија Богданци таму, па заради тоа фактички мислам дека и од Каладарци извршител постапувал во постапката, он е надлежен за тој дел и за Гевгелија и за Богданци. Така да најверојатно тоа е причината и цело време тоа е, не знам, нашето секојдневие, толку траат постапките во Македонија. Не може некако посебно да се убрза. Тоа е нашиот правен систем, ќе ми дадат право на жалба и тоа е тоа. Не, меѓутоа ова не ги зголемува трошоците на бизнисот во... Како не ги зголемува? Плюс државата, австриската фирма може да си поведе постапка. Да не зборам за овие сите постапки што ги води, што не се може поминати успешно во Македонија против фирмава, за да упише време на мерка или да се наплати, или да се признае, не знам, пресудата, одлуката арбитражна, може да си поведе постапка и во Страсбург, и да се добие още. Може да си поведе и предикси. Знаете што ни интересира сега? Дека ние не може да коментираме, нели, вие сте правник, сепак, ние сме политиколози, не може баш да коментираме, не може да носиме ние пресуда, но доколку хипотетички оваа фирма е измамена. Да. И кој ќе плати? И е во право. И еве сега они си го земале имотот. Ти си ги тера сите постапки до последниот суд, до Страсбург или до било каде. Кој е тој што на крај ќе плати? Па државата ќе плати. Државата дека сите ние. Во Страсбург, да. Граѓаните ќе платат, значи од буџетот на државата ќе наплати. Дали од хипотетички ќе поведат постапки, имаат неколку, каде што имаат најверојатно повреди, некои не биле спроведени како што треба, ќе си поведат во Страсбург, државата си ја тужат во Страсбург. Исто така, како опција, може да си поведат и пред Меѓународниот центар за инвестицијски спорови, затоа што ова е некој вид на инвестиција која што направиле во Македонија и ќе се тужат и таму државата. Во ИКСИТ, тоа е фактички делот, арбитражата е дел од Светската банка, значи така е и основана во 60-тите години и имало доста така постапки во Македонија од страна на странски инвеститори против Македонија, и Македонија или ќе се плати штета, или ќе се плати трошоци за застапување кои што се прилично многу високи, затоа што во последните постапки што ја тужат Македонија пред ИКСИТ, Македонија застапуваат ја застапува американска канцеларија која што верувам дека трошоците се многу високи. Сигурно не се ни 6 цифри, 7 цифри стигаат сигурно трошоците. Што Македонија мора да ги подмири нив, дали ќе одобија спора, дали ќе го изгуби, не е спорно. Ирелевантно. Да, ирелевантно, а да не зборам за штетата што може да ја плати. И са најверојатно некој не стана платат ни 4,5 милиони, најверојатно и таа штета ќе бараат таму. Имаат како опција. Добро, ова се 4,5 милиони со изгубена добивка, со затезни камати и така натаму. Сигурно има. И трошоци во Македонија. Трошоци на судење, трошоци во Македонија, колку знае да отиде убаво сума некоја?
Пак ќе отиде прилично. Не знам сега тие како ги барале во арбитражната одлука со камати, со чуда. Може и над 10 да отиде? Може да стигне. Може да стигне 10 7-8 може и да стигне и со трушаци. Да. Значи, Отприлика. значи заради тоа што некој во Македонија помислил дека може да измами инвеститор, Да. Македонија ќе плаќа 10 милиони евра. Да. Може да плати. Може да се случи. Може да се случи. Може, значи како да ви кажам, И се ова трошоците во таа поставка може да стигнат. Сега како граѓанин зборам сега. Ова кога гледам овој хаос што е во правосудството. Значи странски фирми се заштитиле. Они фактички наместо да се подпрат на македонскиот правен систем, убаво фино, Може да се си рекле се подпираат со овие арбитраживе на Иксит. Exit на австрискиот правен систем. Да, не е на битно каде, австрискиот, така. Да, арбитража. Може. Па дај да земеме и ние вака, Липчо. Да земеме и ние некако Не сме ние таков ков. А не сме таков ков. Значи не знам. Имаме како граѓани таква опција пред меѓународна арбитража да водиме спорови за неправда? Сега за неправда, малку тешко. За неправда тешко, а? Да. Имате, да. И во Страсбург ви стои на располагање исто така е прилично ефикасен систем и може. Штетата во Страсбург е малце пониска што би ја добиле, а Иксит милионска може да биде. И трошоци и штета, додека Страсбург искрено, значи во однос на штетите е малце пониско е. Али може да се добие правда или може например да се не е само да се добие оштета. Страсбург може да одлучи повторно тука да се повторат постапки и слично за да се спроведе одлуката. Може и таква нешто. Сања веќе има вакви случаи во Македонија кај што Македонија плаќало за Да. Да. За Иксит конкретно. Да. Пред Иксит имало. Кои ако вака веројатно се објавени. Па да, еве Свислион е исто така пред некоја година ние застапувавме еден предмет кој што реално заврши со погодба, но во секој случај значи беше државата плати, си ги плати адвокатите од Америка, а воедно и затоа велам, значи не ве застапува американска власт канцеларија за џабе, значи ве застапува 7 цифри сума. Милионска сума. И се види. Гледаш, на край спогодба милиони во Македонија ги плаќа некои адвокати во Америка, таму затоа што некој си игра играчки. Па да, генерално тоа е македонскиот правен систем, но она што и амбасадорот на Австрија го кажа, е дека всушност нели цела оваа операција с која според него е таква каква што е и дека се случува поради тоа што македонските судови, нотари им дозволиле да го направат. Тоа поради политички притисок. Видете сега, неблагодарно е да зборам, не знам како дела постапката, но да, се случува да најдат некоја дупка или кривина или например да ја разлучат постапката за да може да се упише да речеме хипотетички тие во имотен лист додека трае еве си повелени постапка пред основен суд Велес и додека трае постапката или да се таму да се изрече времена мерка, они си спроведуваат. Тоа е пракса во Македонија, не е нешто ново, не знам како да ви кажам. Мене чудно, затоа што пак ќе кажам не сум правник, но се разбирам во делот на економијата, во делот на финансите, тоа и го студирам. Мене ми е една друга работа симптоматична во Македонија. Еве се имавме скоро еден таков случај. Не знам, кога се основаше ова радио, оваа фирма, која јас ја основа во 2017 или 18, која беше сега веќе не се ни сеќавам. Секам дека кога го правев тој акт на основање, имав две опции. Првата е да депонирам пари за да основам фирма, втората опција беше нели да депонирам некои ствари и ја депонирав, да. Бироата што ги купив, компјутерите што ги купив, што ги вложив во фирмата, клими и така натаму, направив една конструкција каде што проценител процени дека тоа има вредност од 5000 евра и со тоа основав фирма. Како е тогаш можно, без да дадете пари, да купите удел во фирма, како што е сега случајот со внукот на Али Ахмети, без да извади денар, му дале 36 милиони од една 36% или 39%, колку? 39%. Многу добар и успешен менаџер. Значи, како Не, но друго ми е прашањето. Ништо не вложува, така? Да, ништо не вложува. Како изгледаат тие договори во кои што вие ништо не вложувате, ништо не давате? Еве како е, ја не можам стан да купам без да вложам. Без надомест. Да се префрли удел.
Значи, тоа го дозволува Централниот регистр, тоа го дозволува државата, која регистрира, значи, или кога има пренос на удели, може да... Колку данок се плаќа за тоа? Ништо данок не се Ништо? плаќа. Не. Како вие се стекнувате? Па, Супрот- одлучил да му го поклони уделот затоа што бил многу успешен и затоа што ќе... Да, ма не треба 5% некој 10 Да. нели? Не, значи фактички си го не знам уделот дали е не е во пари, во најверојатно во имота, нели во Соравија, Во акција, или- во Да. акции или како и да е. Вудели, да. Во удели, да, Удели на но собственост. значи постои можност тоа да се спроведе и така поминуваат доста промени во Централен регистар од фирми, тоа го дозволува законот. Да се префрели удел без надомест. Конкретно. Чека, без сега да ви надомест. кажам конкретно, имавме една ситуација семена сега, големо семејство нормално, голем имот, биле на жеми мајка, нели, кажано тоа и тоа му следи на тој и тој братучето А, од некој примето. прадедо и сега нормално ја подпишувам таму дека му го префрлам, човеков плаќат некој данок Да, за ама тоа подарок е- и така натаму. И сега ова е ненормално. Сега Да. значи зборуваме обичајното право рекло така е и сега обичајното право наместо мора да се плати данок, а вака за корупција си Он му го прифрлил, најверојатно претпоставам дека е прифрлен имотот во постапката пред Централен регистар, ако го спровели во катастар, ако е во имотен лист спроведено, во тој случај мора да оди во град Скопје и мора да се плати данок. Околу 3% се плаќа од Добро. износот. Ама кој што ќе го процени град Скопје, не од кој што ќе се Да, устваат да, не, они во точно. договорот. Ама ако го префрли на негово лично име во катастар да се заведе. А ако уделот во некој во друга форма е, например, не е во на друга фирма или како? Не, зборувам да, ако се работи за акции или ако се работи Аха, еве тогаш хипотетички нема. за предмети за Удел во собственост? да, удел во собствено, во тој случај нема данок. Ама ако е имотот дел да речеме од Соравија, ајде не знам, еве. Физички, не знам, толку и да, толку квадрати таму 50 и таму. квадрати му се префрлиле него на собственост, тоа мора да се плати. Ја имам една информација дека сега ова е неофицијално што ќе го кажам, но ми е од високо позициониран извор во во сите тие работи, а тоа е дека Соравија има огромен долг кон државата за ДДВ, негде околу 20 на милиони евра, ако не и повеќе. Прочитав тоа некаде, да. Да, и дека веројатно овој удел е префрлен за владата на гласање да го прости тој данок. И сега дали веќе поминала таа шема или ќе помина останува да видиме. Какви се овие традиции на простување на данок? Еве имавме, јас пишував на таа тема прилично пред неколку години, имаше случај, например, тето, владата му прости 20 милиони евра данок. Беше така, прости, мора да идат по закон, значи мора да се донесе некаков факт по кој што ќе ви простат. Актот е одлука на влада. Не може се одлука на власт. Знам дека е тоа правено неколку пати, ама имаат, например, правило во смислото не, и тоа збориме за некои измени, еве да речеме, ако се хипотетички, ако се плати главниот долг, каматата да им се прости, во таа насока, тоа се треба да биде покриено, не може владата сама, мислам, тоа е извршна власт, закони носи собрание, не носи владата, владата само предлага. Значи, ама може и нешто да направи, да се спроведе, или може, што знам, ако е долгот од дамна кон Соравија, може нешто да на карта застарел долгот, па ајде сега ќе отпишеме и во таа насока. Може да го оставиле, затоа што реално вие ако имате ако Соравија има должи Соравија и Соравија има недвижен имот, може го комотно ујапот да се наплати и од недвижниот имот. Да се ги земе, да. Као мене Комотно. што ми има блокирано сметка извршител. Ујапот само Во блокира. минатото- Не ангажира Не знаете извршители. зашо ми има извршител блокирано сметка? Затоа што сум имал граѓански спор во кој што судијата, верували или не, пресудил дека треба во весник да ја објавам пресудата јас на мој трошок, а пресудата е за клевета на врз, нели како се вика, Ивица Коневски. Ја спомнам човекот. Се, што се случува? Сега, ова е симптоматично, ова е феномен. Ја викам, добро, еве, не ја објавувам ја пресудата во весник и отишле легендите кај извршителка. Извршителката еден ден јас си ветувам овде јавно преку 107,4 дека јас ќе однесам во затвор. Извршителката вика, аха, добро, он има пресуда,
Извршна? Да. дека треба да Објави. објави, и извршителката вика Ние јас ги го- објавиме, да. Не, она го овластила Ивица Коневски он да отиде да објави и после мене ми ја блокира сметката За трошоците. за трошоците. Сега пазите што е тука феноменот во целава приказна. Нигде не стои дека за неизвршување во пресудата дека за доколку ја не го сторам тоа може да го стори извршителка, туку стои дека доколку јас не го сторам, надлежен е граѓанскиот суд, прекршочниот суд, не знам кој беше поточно од судовите напоменет. Значи, јас очекував дека мене ќе ме викнат на суд и ќе отидам на суд и ќе објаснувам на суд зошто не сум ја објавил пресудата. Така стоеше во пресудата што Да. јас ја добив од граѓанскиот суд. Наместо тоа, мене извршителка ми наложи да објавам судска пресуда, работа што не е материјална, знаете, не е објавување на судска пресуда, не е пари, не е да. компјутер, не, тоа е дело што јас треба да го сторам, треба да отидам у вечер, у нова Ве задолжиле, да, за да направите И тоа. не може извршителка да ми извршува мене за тоа. Мене може за долгот. Нели за оштетата што треба да му ја платам, таа му ја плати. Да, во ред е тоа. И за тоа може да ме гони извршителка. Ама за задолжение Се наоѓаат начини, тоа се спроведува и се објавува во весник. Мислам, од пракса на вистина. Се наоѓаат. Тоа малце смешно звучи кога ќе ја прочитате пресудата, дека фактички вие сте задолжени, а не е дека доколку вие тоа не го направите, може да го направи тоа извршител. Мислам, тоа не стои во ма пресудата. стои дека доколку не го спроведам тоа, Добро. ја ќе одам на суд. И ја ќе одам на прекршочен, може тоа прекршочен суд да го објави овој што е, може во граѓански, да, во граѓански било кој може да го објави. Па не знам како ви бил петитумот, мислам, на тужбата, ама Ја бев со блокирани сметки поради ова. да, за трошоците за објавата сте били. Да. А Јас не сум отишол увечер, како може ја да должам пари за нешто што јас не сум го побарал. Отишол Ивица Коневски го побарал, а извршителката го овластила он да оди во мое име. да, и наплатила кај за нејзино некој заклучок, што донала некој заклучок и плюс објавата во весник и искочила прилично сигурно дјавол и пол трошоците. Да, но работите секогаш се менуваат. Се менуваат. Правдата секогаш ќе го стигне секого. Така. Одиме со еден Така блок е. на реклами, по кој се враќаме во вториот дел од нашата емисија. Продолжуваме со радио емисијата, радио подкастот од ово утро. Интересни теми зачнавме во првиот дел од емисијата, значи може да бидете неодговорен во оваа држава, може да го имате судскиот систем позади вас и на крај државата да ви го плати цехот. Може, се многу лесно. Подписници си се на конвенција си постоја да се заштитат секако странски инвеститори. Значи за тоа постои конкретно X, значи за тоа постои. Конвенцијата се е подпишана од Македонија, скоро од сите европски држави и конкретно, значи си одиме, си поведуваат спор во Вашингтон, овој центар пред Светска банка и многу лесно се поменуваат, многу лесно, мислам лесно, лесно, пошто има повреди од која има повреди во Македонија од страна на државата, на државни институции, да, лесно ќе се добија предмет. Ама тоа е проблемот во Македонија. Прашањето ми е следно. Еве сега, например, беше активно и ова со Бехтел и Енка. Сега имаме еден договор кој според јавноста е скандалозен. Доколку нашата држава утре одлучи дека овој договор е штетен кон нас, Да им и го раскине? да им го раскине. Супер. Супер, ќе си поведат постапка. Ќе си поведат Така поим постапка, си да. исплати нив. Па најверојатно имаат утврдена и надлежна арбитража, како арбитража, а воедно можат и инвестициски спор да поведат пред Иксит, пред овој центар за инвестициски спорови, како што кажам. Сега во моментов има постапка пред Иксит за Казандол, за Рудников, што им го раскинаа договорот, така да се тужат Македонија за раскинување на тој договор. Така да таа е некоја постапка сега што е најтаза што се вика. Актуелна. Да, И актуелна. веројатно ние ќе го платиме и казан долу. Да, постои голема веројатност. Затоа што постапката прилично, како што гледам, веќе е добро навлезана, преземена и се доста работи. И тоа е тоа, државата им го раскина, па сега ќе видиме. Во однос на судскиот систем во држава, ние постојано имаме
забелешки, што од дипломатите, И ние имаме забелешки што како еви адвокати забелешки. Што мислите? Еве, како човек кој одвнатре ги гледа тие работи, вие веројатно многу подобро од нас знаете кај кој судија кој може да влие за разлика од нас. Ние сега до толку немаме навлезено, пошто не сме секојдневно во таа дејност. Да. Ние може само зборување да слушаме, не ги гледаме тие влијанија со своји очи. Вие ги гледате веројатно во тие судски спорови. Прашањето ми е, постои ли воопшто метод да се реши оваа работа? Или ние постојано ќе бидеме вака? Постојано судскиот систем ќе ни биде... Да не генерализираме конкретно дека ајде веќе цел систем не ни функционира, има добри студии. Значи тука морам да извојам дека навистина има добри студии во Македонија, но има и студии кои што многу лесно може да се влие во постапка кога се води. Значи од прилика дури ние во фелата може и си ги знаеме едни со други. Што е многу страшно за нашата професија, но се случува од страни во постапка да може да влијаат на судии. Тоа не е спорно. Тоа е. Можете вие да си поведувате постапки против судиите пред судски совет, ама тоа не е ништо не е ефикасно. Конкретно значи судиите не одговараат. Например, се случува Страсбург утврди повреда и вика судијата тој или не знам судскиот совет од апелација постапил противно на законот, го прекршил и сега државата да плати казна или премнато да се врати на повторно одлучување и така натака. И после тоа не плаќа казна судијата, значи плаќа казна државата. Државата е таа. Судијата единствено што може да му се поведа некоја постапка пред судски совет, таа не е ефикасна, како што кажам. Тоа што толку време, например, се водела постапка во Страсбург заради тоа што направил некој повреди во постапка, ништо. Никој не ги пипка, значи. Токму судските пресуди се и дел од ова, зашто американската амбасада го стави Рамис Мерко на црна листа. Не знам дали сте информирани, таму имаше една комбинација со компанијата за осветлување. Имено компанијата за осветлување која е јавна институција во Струга. Добро. Му плаќала добила тужба од универзитетот кој е собственост на Рамис Мерко и пред да почне постапката за тужење, затоа што универзитетот тужел дека недоволно осветлување му давало. Да, недоволно, и тие седнале да се договарат, значи имале прво арбитраж, не е тоа арбитража меѓу себе. Медијација, во медијација се договориле фирмата да му плати на универзитетот милионска сума. И преку судскиот систем вика, окей, вие сте се договориле. Да имате спогодба најверојатно. И еве ќе си помине се. Ќе се наплатите. Одлично смислено. Не знам како да кажам. Одлично смислено, само што фактички кога се работи со државни пари, кога се плаќа од буџет на Македонија, тоа не е. Баш веќе, значи, граѓаните плаќаат, не плаќа Мерко, мислам, да се разбереме. Или не плаќа во ред, плаќа ЈП, значи јавно предпријатие, најверојатно, не знам. Или јавно-приватно партнерство. Или јавно-приватно, како и таа е, значи, ама сигурно, значи, делот, не знам дали е јавно-приватно партнерство искрено, ама сепак, значи, делот сигурно е од буџетот. Така да... Јавна услуга... Јавна услуга за осветлување, да. И сега сепак, како така се договоривте? Како така се спогодивте? Како? Мора да постојат, значи, докази или на крајот на криштата оди на суд, ако ти е основано, судот ќе ти го усвои и ќе се спроведе, еве, чисто да бидат заштитени, да не биде. Па да, дури можеби треба и законска измена да се направи, да не се дозволува нели медијација кога државата е една од страните на спорот. Да, и во принцип, ама и државата кога е страна на спорот, државно правобранителство ја застапува, не ја застапува некој си директор таму или мислам во ред директор дава властување, ама државното правобранителство во Македонија тоа што застапува институции во судски постапки и тоа може да државното правобранителство може да склучи спогодба. Не знам како е направен договорот, али многу е чуден. Многу е чуден. Не ме чуди, мислам. И тоа ќе им помине, ќе се спроведе, нема да платат, да речеме, во определен рок и после ќе се поведат извршна постапка и така натака и оштетување на државни пари.
Следното прашање кое сакам да го покренеме е во однос на, нели, вие сте дел од адвокатската фела. Постои ли притисок кон адвокатите во Македонија? Се извинувам, само еден слушател прашува каде е Ивица. Ивица мораше да оди на одреден преглед кој го имаше закажано со мој термин, така што емисијата ќе ја довршам сам. Прашањето ми е, видовме вашата канцеларија, Менкиновскиот дел од еден судски процес, во кој сам се застапува затоа што го извадил знамето од Кутлев во Охрид. Што кажам, мислам, толку е толку нема основ, толку е смешно да кажам, абсурдно, значи целата постапка што се поведе, но тоа го имаат направено полицајци. И јас сум поддржувач на ЛГБТ движењето и борбата за нивните права, и тие извадија дури поголемо знаме од она што го извади Менкиновски на протест. И тоа не е знаме на државата, така, значи фактички тоа нема поведена постапка за нарушување на јавен ред и мир, значи затоа што извадено е знамето на Кутлев за нарушување јавен ред и мир, значи апсурдноста на тогаш веројатно активистите јавен ред и мир нарушиле со ЛГБТ. Како не, мислам... Не нарушиле, дефинитивно, исто како што и Менкиновски. Да, не нарушиле, ама кога ќе видите од тој аспект, да, затоа што и они фактички изнеле знаме кој што не е на државата, или како и да си го сметаат. Ама еве, хипотетички, поменувате, значи, како да ви кажем, поменувате од Тетово, поменувате од Кичево, значи имате вака еден ред на знамења кои што не се македонски. Така, кои не се на држава. Не се, значи имате функционери кои што си ставаат знаме кои што не е на државата на масак, затоа што они се малцинство албанско и така натака. Али се поведуваат ли постапки против нив? Не се поведуваат постапки против нив. Сега, ова е се со намера направено, значи, да бидеме... Ке видиме како ќе биде на 4 јули му е закачано судењето. Ке треба да се слушаат таму и полициски службеници и слично, да се види како дошле, попријава ли дошле, самите ли увиделе, некој од Скопје ли им јавил одете, значи казнете го што се случило, ќе видиме тоа. Во постапката ќе се докажуваме, али апсурдноста, значи на целата постапка тука нема зборови. Нарушување јавен ред и мир. Зошто сте објавиле знаме? Старото знаме на кој што сепак на Македонија никогаш тоа знаме било. И исто представува, ако албанското знаме е етнички символ на албанците во Македонија, знаме многумина од македонците го сметаат за како не етнички символ на македонската нација. Така. Ама немаците ист третман. Во однос на самите спорови пред судењата, во однос на меѓународната арбитража, дали ние во Македонија, спомнавте дека нели во Виена има меѓународна арбитража? Има пристопанската комора во Македонија, значи има. Имаме и ние, значи. Да, имаме и ние. Според вака искуството, македонските фирми не користат многу арбитража. Значи они сакаат судот да им биде надлежен и судски да си истераат, значи постапки. И во договорите што се ги склучуваат, секогаш се стојат на пример еве надлежен суд дека ќе биде не знам, Граѓанскиот суд Скопје, Велес и така натака. Така да они си одредуваат надлежност. И многу ретко се користи. Ама кога имате странски фирми, тие сакаат стрикно со арбитража да си ги завршат работите, затоа што сме брзо, постапката завршува кратко за неколку месеци, до 6 месеци сигурно ќе заврши постапката. Нема нити жалби во арбитража, тука значи се ќе се уреди, ќе се спроведи, после ќе се спроведат постапката и нема да имаат проблеми кои случува се со австријска, ама во Македонија малце не функционира баш тоа, така ли? Se трудиме, се бориме некако, не знам како да ви кажам. Па добро, тоа ви е... Тоа не е факот, мислам, тоа се занимаваме, тоа не е спорно, ама знаете како кога се судрувате, обструкции имате во судски постапки, имате еве и кај нотари, кај извршител, па да се докажеш, па да... Еве, зато студирам нели постдипломски студии по економија во Велика Британија, во Обединетото кралство. Имавме еден предмет поврзан со
поврзан со правото, односно меѓународно бизнис право. И оно што бев шокиран е дека дури повеќе од 90% од случаите во Англија не ни завршуваат на суд. Не, арбитража, медиација, одмah, значи. Дури и оние кривичните не завршуваат. Многу ретко се случува да стигне до судење, нели? Така е, но тоа е таков нивниот систем, значи добро направен и фактички нивната култура работна, значи они знаат дека фактички полесно им е да и нема толку да ги чини да се договорат, прво или во медиација да се спогодат. И недобрите адвокатски најпрофитабилните, им другар работеше во една од најпрофитабилните лондонски некогаш најдобро да се спогодиме отколку да. И он вика ние на судење многу ретко. Многу ретко, да. Исто и за кривична, за спогодба за вина, за признавање, со обвинителство и така натаму. Тоа требаше во Македонија да функционира како што треба, ама не функционира баш со новиот закон за кривична постапка. Ама не функционира баш, значи, да не до суд, да има само една расправа за, не знам, се случува спогодба помеѓу јавно обвинителство и странкава признава дело и само една расправа да се оцени спогодбата и толку. Не, кај нас е комплицирано. Обвинителен акт, предлог е си поднесат во суд, па после тоа ти признава и си прави. Толку е нефункционално. А за граѓански, за трговски спорови, да. Значи, кај нив многу добро функционира тој систем. Медиација, арбитража, ќе преговараме, супер, ќе се спогодиме, зашто на суд ако отидеме, трошоците се многу ужасно високи. И тоа го растеретува и судскиот систем многу, затоа што најголем дел од споровите се решаваат надвор од судскиот систем. Да, значи, еве конкретно кај нас граѓанскиот суд, спорови за фирми и трговското одделение, значи води. Ама толку се натрупани со работи, има толку постапки, што навистина се, значи траат постапките со години. Немаат ни така е нефункционално, значи им фалат суди или слично и толку време траат постапките, се одлага едно судење за 2-3 месеци, значи. Во Америка или еве да земам за пример, знаете како иде, дали граѓанска, дали кривична постапка. Значи во една недела се завршува. Во една недела се завршува се. Кај нас ќе си траат 10 години постапки, значи ќе таа 2-3 години. Па колку дела на застарување видовме сега во кривична постапка и тоа особено пак на мокници се ќе се застарат. Тоа е тоа и после и апелација и исто да се случува, значи. Ама за тоа треба да имаме поефикасен систем и кој што не функционира баш во Македонија кој што треба. Ви благодарам многу за вашето гостување. Фала ви на вас на поканата. Завршиме емисијата доколку имаме некој интересен случај во иднина, ќе ве консултираме повторно за гостување, затоа што навистина е важно да им се објасни на слушателите за овие работи кои им делуваат малку и абстрактно, знаете. Абсолютно да, не може, значи не е едноставно да сватите арбитража па што се случило, па не знам ваква постапка, па таква постапка или само во јавноста или по порталиве, знаете, кога читате само вака се натрупани вестите, ама реално кога ќе прочитате нешто може и погрешна слика да си има, да, ама се случува, како и да е. Благодарам. Фала ви на поканата, па што треба тука сме, значи за ви благодарам. Почитувани слушатели, тука негде го ставаме крајот на ова издание на Еспресо со Златев и Боцевски. Се надеваме дека Боцевски ќе биде добар по прегледот. Денес вие останете со 107,4. Читајте lider.mk и верувајте во македонскиот правен систем, колку тоа и да ви делува невозможно. Може да дојдеме и ние до некои подобри времиња, има потенцијал и кај нас, еве, имаме луѓе кои буквално се занимаваат и со работи за кои ние до пред малку не сме знаеле и дека постојат.